Нека ја развиваат својата култура, нека ја развиваат својата уметност. Го обезбеди граѓанскиот устав да дискриминира граѓани од прв и втор ред, кој ќе ги обезбеди индивидуалните права на сите, без оглед на етничка припадност. Но јас тоа им го реков и денес во Дебар, и вчера во Тетово, обраќајќи се директно на етничките албанци. Ако пуштат канџи, одлучно ќе им ги пресечеме. Нема да им ги пресечеме само поради нас. Ќе им ги пресечеме само поради тоа што се канџите символ на војната и затоа што и нивните мајки ќе плачат и нивните синови ќе гинат. Мирот е реален факт и не се обезбедува со меѓусебни кабинетски ветувања кои после се повлекуваат. Самите видовте како Киро Глигоров на радио дуелот, притекнат од моите аргументи, го повлече ветувањето на албанците. Но сега албанците го уценуваат. Што ќе правиме сега? Верувајте ми, можете цел народ да го лажете за кратко време. Можете да лажете делови од народот за долго време, но цел народ за цело време не можете да го лажете. Токму на овој пункт господинот Киро Глигоров паѓа заедно со својата политика, затоа што во Гостивар држи во Моровски говори, во Виница држи говори, цитирајќи го Гоце Делчев, на албанците им ветува дека ќе станат народ во нашата држава, мене ми ветува дека тоа не е точно, и сето тоа се претвара во еден галиматијас и во еден хаос, во кој што пак ќе се лови во матно. За жал, дами и господа, фактите се против господинот Глигоров, но исто така за жал, во судар со него и фактите можат да настрадаат. Неговата формула за многунационална држава, за држава на македонци, албанци, роми, срби, турци, власи и така натака, представува еден невиден хаос кој ќе доведе неминовно до граѓанска војна. Зошто речено е, ако еден татко ја остави нивата на двајца браќа и не ја омеѓи пред да умре, двајцата браќа ќе ја омеѓат со крв и јако се браќа. Зашто познато е од историското искуство, ако некој вети една територија на два народи, тогаш имаме Палестина, каде што се води 45 годишна војна. Ако вети на три народи, тогаш имаме Босна, каде што се води најабсурдната и најкрвавата војна. И оттамо, со снимки на телевизија, 2 години Киро Глигоров ни се заканува, сакајки да ни порача, еве тамо е крвава војна, а овде е мир, оаза на мирот. Јас не гледам дека околу нас се војува. Значи, ако се вети една територија на два или повеќе народи, тогаш неминовно мора, веќе според логиката на фактите, според логиката на човекот сам по себе, мора да доведе до страотна етничка граѓанска војна. Но да речеме дека нема да доведе тоа до војна, да му дадеме на Глигоров гратис, дека е во право. Ако тоа не доведе до граѓанска војна етничка, тогаш ќе доведе до федерализација. Но да му дадеме гратис на Киро Глигоров покрај фактите што ги гледаме с цела вечер на телевизија, дека веќе јазикот албански на митинзите се употребува без превод, дека нашите новинари се избезумени зашто не знаат да разберат што се рекло, дека нема наши знамиња, дека се пее химна на Албанија и дека се носат знамиња на Албанија. Ако тоа не е федерализација, ако не е федерализација паралелниот даночен систем, ако не е федерализација паралелниот образовен систем, што е тогаш федерализација? Треба ли тие и своја валута да воведат, па да биде федерализација? Но да речеме, еве, нема да дојде ни до федерализација, иако дошло. Останува третата работа, од која нема да побегнеме. Еден ден, нашите луѓе во Дебар, Гостивар, Струга и така натака, ќе се разбудат и ќе
заклучат дека се неписмени. Албанскиот јазик ќе се говори, ќе се пишува, тие не ќе можат да бидат службеници ниту на шалтер, ниту на банка, ниту на пошта, а и дукјанџиите не ќе го разбираат јазикот, ќе мора да го затворат својот бизнис. Ете ви 200 до 300 Илинскиот радио Вестник да чуеме дека вчера во Тетово председателот на Република Македонија господин Киро Григоров го отворил првиот албански универзитет во Македонија. Едноставно, не смееме да дозволиме цензура во Македонија. Што е граѓанска вредност во Македонија? Граѓанска вредност во Македонија е независното судство и еднаквоста на судовите, еднаквоста на македонците пред судовите. Зошто го велам тоа? Многу од вас и не знаат дека судството во една граѓанска држава треба да се конституира како трета независна власт. А владата на ВМРО-ДПМН ви гарантира дека ќе биде првата македонска влада што ќе се откаже јавно од привилегиите во судството. Нема независно судство во Македонија, нема правна држава, нема доверба на граѓаните во судството, се додека имаме судии со партиски членски книжки на СДС или реформските сили. Нема независно судство, се додека на судијата треба да му се јави пратеникот од СДС или реформските сили и да му каже што треба да суди, а што не треба да суди. Класичен пример дека немаме независно судство е токму случајот на еден од вашите пратеници овде, господинот Джаферовски, чиј син беше фатен со трговија на дрога, а од независните водоводници и судии во Македонија беше ослободен. А парадоксот да биде уште поголем, од затворот во Идризово беше изведен со службено возило на македонската влада. Нема правна држава, нема независно судство, додека од судијата во Република Македонија се бара да биде прво член на СДС или на реформските сили, а потоа судија во Република Македонија. Што е граѓанска вредност во една држава? Граѓанска вредност во една држава е односот меѓу македонскиот полицаец и македонскиот народ. Подсетете се до периодот од пред 3 години, кога беше министер за внатрешни работи господинот Мијалков. Како одеднаш почна македонскиот полицаец да се зближува со македонскиот човек. Со доаѓањето на господинот Прчковски за министер на внатрешни работи, повторно се воспостави тоталитарната држава во Македонија. Повторно почна да работи пендрекот меѓу македонскиот полицаец и македонскиот народ. Повторно почнаа масовните тепачки